Госпоѓо Прентовиќ, што мислите, зошто заменик министерот не се јави за реплика? Зошто не се јави да одговори? Затоа што нема што да каже, не се брани. И вашиот заменик министер свесен е дека состојбите се катастрофални и вашиот министер, сегашен и претходен, не доаѓа во собрание за да се соочи со нас пратениците, затоа што нема никакви аргументи, госпоѓа Прентовиќ. Министерот го пушта заменикот, а заменикот кога доаѓа молчи и ќути. И ве пушта вас. Појдете, госпоѓо Прентовиќ, од Кисела Вода по Источна Македонија, појдете во Полог, појдете во Пелагонија, појдете во Ресенско и ќе видите што ќе ви кажат земјоделците. Од таа причина скоро и да нема општина во која што победи СДСМ на минатите избори, затоа што луѓето се револтирани, а нема место и семејство во руралните области каде што луѓето не си размислуваат да појдат во иселување, во гурбет и во екзодус. Фалемдерит. Тоа се случува и тоа е Благодарам. Лоши резултати во земјоделието имаме 15 години наназад. Најлоши.